RGB, или Red, Green и Blue. Е модел на бои кој што се користи на екраните, значи на телефоните, на компјутерските монитори, телевизорите. Е сега, R е за црвена боја, G е за зелена боја и B е за blue, сина боја. Со микс на овие три бои се добиваат други нијанси. Вредностите кои што ги има во овој модел се од 0 до 256. Е сега, ќе покажем едно сличе, кај што ги пиши вредностите на сите бои. Црната боја има три нули. Белата боја има три 255-ки, значи 255 е максималното, а не 225, направив грешка прега. Сива, ама светла варијанта, три 224-ки. Потемна варијанта, три 128-ки. Уште потемна варијанта, односно она прега беше посветла, со 224-ките, 128-ките. Нормална нијанса, а со трите 64-ки е темна. Црвената боја, R му е 255, а G и B нула. Розевата, 255 R, 96 G и B 208. Лилавата, 160 црвено, 32 зелена и 255 сина. Светло сина, 80 црвена, 208 зелено, 255 сино. Темно сина, 032, 255, 96, 255, 128. Жолто-зелена. Така вика ова. 0192, нула е зелена. 255, 224, 32 ви е жолта. 255, 160, 16 портокалева, 160, 128, 96 кафеава и ова нешто ко кожа боја е, 255, 208, 160. А како се прикажува шематски? Сега ќе ви кажам. Просторот на RGB боите се шематизира во облик на коцка. Еве слика од А сега ќе најдем некој RGB емулатор и ќе напишам некои вредности и ќе видиме што боја ќе се добие. Еве едно емулаторче. Еве ги RGB. Ќе речиме 255, дојди долу, ја. Ај така. Овде ќе клаеме 234, а овде ќе клаеме 98. И добивме некоја нијанса на лилава, розева, а уште една. Ќе речеме нула, 76, 234, имаме темно сина варијанта. Тоа беше тоа за ова видео. За звук може ќе направам во наредно видео. Поздрав!